Спортско-планинарскиот клуб Козјак одбележа 40 години од своето постоење. По тој повод, членовите на клубот организираа свечена академија на која ги презентираа активностите, а за својата активност членовите добија и благодарници. По повод јубилејот во недела ќе се реализира и акција Куманово, Билјановце, Борови и студена вода. За почетоците на клубот зборуваа неколку активисти. Клубот, кој е еден од најстарите во земјава, бил формиран во 1967 година, а веќе наредната година бил згаснат, возобновен е во 1982 година. Декември 68 клубот се става во мирување. Благодарение, пак ќе кажем, на Виолета Крстевска, сега Јакимовска, и на уште ред други ентузијасти, љубители, планинари на природата, на 7 април 1982 година клубот го обновуваат. И тој клуб од тогаш до ден денеска функционира и работи по програма предвидена нормално како времето оди, така оди и програмата, се сменија многу времиња. Прва акција 17 април 1982 година, Пелинце, Прохорчински. Има многу убави моменти од планинарски акции, не знаете ги свите дека тоа е љубов што не престанува. И сакаме после 40 години, можда не може да иду како тек што сам ишла свак викенд, али сакам сваки ден да пешачам по 2 сата. Нема место каде не сме били, посебно за Балкан. Дали онај наша Југославија, дали Грчка, Бугарија, што ви кажете, Шпанија. Тоа е било дружење. Луѓе, дружите се, искочите у планину, прошетајте. Не морате планину, тегу студена вода, те по 1 сат, 2 прошетајте. Што да кажу за оние основачи, фала ги многу, што формирава овој друштво, што го возобновива. На нима е најголема благодарност, а друго, ми продолжимо и мислам дека не сме ги поругали и ќе продолжимо и далje и ве молу да идемо да се дружимо, не да трчим. Горе на Тито врв, дали ги се качиш прв или 50 исто се фаќа, медаља нема. Тој ти е тоа, основно ти е тој дружење. Козјак и ни овозможи да го видиме и светот. Практично нема планину Македонија кај што не бевме присутни, нема врв на Македонија во Македонија кај што не се искачивме. Иначе бевме организатори на 2 февруарски планинарски походи, едниот од Малотино до Куманово, другиот од Скопска Црна Гора, од Матејче, Вуксан до Скопје. Бевме добри домаќини, за тоа постојат сведочења, постојат документи за нашата успешност. Козјак Куманово, планинарското друштво, ни овозможи да видиме Чешка во 2 наврата. Бевме во Полска, бевме во Шпанија, се искачивме на Мулхасен, највисокиот врв на Шпанија. Сето тоа го прави друштвото она што беше матица, собирно место на многу млади и постари, морам да признам. Покрај овие активности во клубот се одржува и летна планинарска школа, искачување на врвови на планините низ државата, а на високо ниво и соработката со македонски и балкански планинарски друштва. Во Козјак членуваат 84 активни и над 20 на пасивни планинари. Во рамки на клубот функционира и школата на млади планинари. Козјак располага и со еден планинарски дом во село Длабочица.